Почитувани добровечери и добро дојдовте во уште едно издание на Само Вистина. Вечерва во студиото се господинот Фатмир Битики, коносител на СДСМ во изборната единица 2. Добро дојдовте. Господја Жаклина Пешевска, втора е во двојката, на представник на ВМРО ДПМН. Добро вечер. Добро дојде и за вас, и за вас господин Стојчевски, Данијел Стојчевски, носител на листата на партијата Знам во двојката. Во двојката. Благодарам на поканата и поздрав и до гледачите. Да, вечерва во еден малку поскусен термин, верувам ќе одговориме за сите најактуелни прашања. Господја Пишевска, ќе почнам со вас. На 24-ти ВМРО ДПМН оцени дека бил даден жолт картон, а дека сега на 8 мај ќе следува црвениот картон. Реално ли да се очекува онаа бројка што циркулира во јавноста над 55 пратеници и убедливо водство на Силјановска Давкова? Многу реално. На овие избори, всушност, македонските граѓани покажаа дека се во станици во државата и дека се освестија, се обединија против сето зло што се случуваше во изминатите 8 години. Ја ќе кажувам преку бројки, секогаш говорам преку бројки, самите резултати, всушност, покажуваат дека кандидатот за председател од СДСМ Стево Пендаровски победа и само во три мали општини, во Крушево, Центар Жупа и во Маврово Ростоше, додека Гордана Сијановска Давкова, нашиот кандидат, победи во 60 општини, од кои што 60 општини, 17 се градоначалници на актуелната власт, каде што имаат и многу локални функционери. Уште една анализа направив. Секаде каде што имаат носители на пратеничките листи, всушност имаат губење на овие на првиот круг председателски избори, вклучително и господинот Битики во своето избирачко место, каде што има изгубено 82 спрема 64 за Гордана Сијановска Давкова. Тоа што покажува дека дури ни соседите во нивното обкружување не ги подржуваат нивните политики. И јас, која би била на нивно место, би се срамела да се појавам со овие бројки во јавност и на ова дебата. Така да, очекувам плюс уште еден факт, само да кажам, да бидам поконцизна во обраќањето. Изгубија и во места каде што претежно добивале во изминатите избори, во Куманово изгубија, изгубија во Струмица, дури и во Муртино изгубивте, каде што вашиот предходен премиер потекнува, изгубивте и во избирачкото место, каде што сегашниот вие премиер Димитар Ковачевски. Така да, ова е јасен показател дека на народот кажува цунами трнало, а дека на 8 мај ќе се случи потоп. Да, благодарам господин Пишевска. Јас не знам дали господин Битики ќе се согласи во се со вас, меѓутоа моето прашање до вас господин Битики е велите дека резултатите се тие што беа на првиот круг, се разбрале грешката, сега почнувате се од нула. Оптимистички ли да се тврди дека може нешто да се поправи во меѓувреме? Да, оптимистички и реално. Не знам зошто ако има добар резултат во првиот круг, ВМРО воопшто се нервозни како такви и вакви ставови од почеток на еве една ваква емисија во која што треба да дебатираме пред граѓаните и да кажеме разум како политичари. Слушам веднаш како тоа било вака или нако, срамно, несрамно. Велам реално затоа што имавме председателски избори на кои што имавме 8 кандидати. 7 кандидати, по прв пат толкова број на кандидати. Секако се распределија гласовите, оној корпус на гласови кој што вообичаено излегува, не нешто експоненцијално пораснат бројот на гласови. И за нас е добар лакмус, го викаат, нели, за да процениш каде си. Очекувам дека во вториот круг сите работи ќе се дојдат на своето место, затоа што гласовите кои што гласаа можеби против нашиот кандидат во првиот круг, во вториот круг реално ги очекуваме да гласаат за нашиот кандидат, затоа што таму припаѓаат. Ние секако најавивме дека во наредниот период ќе се фокусираме на парламентарните избори, затоа што па од друга страна немавме воопшто парламентарни избори. Ние сега за прв пат на 8 мај ќе се одвијат редовниот круг на парламентарните избори, па ќе видиме што граѓаните тогаш ќе кажат. Ја реков дека секој надпревар завршува со одреден резултат и следниот надпревар почнува од 0-0.
Господин Стоичевски, знам се профилираше според резултатот од председателскиот прв круг во трета опција во државата, меѓутоа во изминатиот меѓупериод на кампањата не штедевте критики ни кон ВМРО, ДПМН, ни кон СДСМ, а реално што очекува знам сега на изборите за парламентарните избори? Па добро, ние како нова формирана политичка партија која што постои помалку од 6 месеца, се решивме да учествуваме во оваа политичка борба во делот на председателските избори, во делот на парламентарни избори и морам да потенцирам дека освоивме добар резултат, го сметаме за огромна победа, бидејќи 83.000 гласа, поддршка од граѓаните се сериозна бројка. Меѓутоа, ние имавме нееднакви услови во пристапот во медиумското рекламирање поради законот кој што на големите политички партии ги фаворизира во медиумското представување нивните програми. Тука беше нашиот можеби и хендикеп и многумина од граѓаните не очекува дека може, еве како што и вие самите најавите, да се јави некоја трета политичка опција која што би била и учесник во идната влада. Ние и покрај сето тоа успеавме да направиме добар резултат. Нашите очекувања на следните парламентарни избори дека по она што се случи на 24-ти, граѓаните ќе се разбудат, ќе сакаат да имаат нешто ново во државата, нова политичка опција која што ќе работи во интерес на граѓаните. Бидејќи, видите, самите граѓани говорат во изминатите 30 години. Двете најголеми политички партии се менуваат наизменично, а секоја следна влада која што ќе се формира, за жал, е само полоша од предходната и денеска имаме несоодветни институции кои што не работат функционално, недобро образование, неквалитетно здравство. Значи, сакаме да направиме излез од тоа и воидната влада знам да влезе како политичка сила која што ќе биде коректор на било која идна политичка партија што ќе формира идната влада. Ако би благодарам за сега, ќе имам прашање на таа тема, би сакала, не знам дали имавте прилика да видите реакцијата денеска на опозицијската коалиција вреди дека е добиена тужбата на Таравари на управен суд околу полнење како што била тие на гласачки кутии во избирачко место во Липково за така наречен бугарски восили изборен инженеринг. Како е можно покрај фингерпринтите, прашање до сите еднакво со да се случи вакво нешто? Ја очекувам сега во вториот круг да се поправи таа грешка и редно е во 21 век да имаме достоинствени избори. Јас морам да искористам кратка реплика до господинот Битики. Ве замолувам да бидете джентлмени да не го коментирате мојот начин природен кој што е таков на интерпретирање или на тон на зборење. Воопшто не сум нервозна и очекувам ваква реторика на губитник во првиот круг. Така да, треба сте свесни дека според резултатите на председателските кандидати за опозицијата има 570.000 наспрема 309 од владините кандидати за председател на држава и дека во државата постои опозиционерско движење кое што е масовно и огромно. И сметам дека како припадник на Европскиот фронт, така се прокламиравте, на Европскиот фронт, дека должите извинување на една заедница во населено место во една општина близу Скопје, каде што сте побарале да се тргнат нивните знамења, затоа што вие сте ке сте држале вечерта митинг. Дали е европски прво тоа да го барате, затоа што секој има право да се само изјасни како се чувствува и да има слобода во изразувањето и почит кон различностите. Тоа всушност и Европа го бара и мислам дека е доблесно да се извините на Српската заедница во Кучевиште, каде што исто изгубивте, да се извините значи, на оваа заедница од ова населено место, кое што е многу револтирана, доколку ради вашата бара. Жалам, навистина жалам, што е убаво ве брифирале, но веројатно Центарот за лаги одлично функционира во вашата партија. Центарот за лаги е населеното добро, место Кучевиште. Добро, да реплицирам, зашто ве слушнам до крај. Така да да бидеме онакви какви достоинствени до крај. Прво, во Кучевиште не сум отишол еднаш, сум отишол веќе четврти пат. Не сум приметил дали има знамења, но еве може да ги прашате граѓаните на Старо Нагоричане на отварање на промотивен штаб какво знаме имало. Прво и единствено, ако има еден политичар кој што покажал прифаќање на различностите, тоа сум јас. За разлика од вашата партија и вашата кандидатка за председател, која што мене ме чита како Сречко, ако памтите во собрание, затоа што не изи смета дури да прочита документи, да види документ на албански јазик, ксенофобијата и до тоа ниво е доведена. Кај мене тоа го нема, затоа што во низ мојот живот
А фала Богу, јас, освен во политиката, последните 5 години сум одлично работел и во другите сектори и сум живеел во ова држава. Сум покажал дека за мене доблест е прифаќањето на различностите, така да... Не било тргнато тоа, знаме. Апсолутно така, не. Знам дека било инскенирано од некого и се шири таа вест. Мислам дека денеска сум во Кучевичка бара, кое што припаѓа на Чуча Сандево, за да објаснам како да. Најдов 1 милион евра за решавање на нивниот проблем. Само две реченици, сето ова да му го објасните на луѓето кои што живеат во Кучевиште, што таму го дознав, не од, како што велите, под наводници, центарот за лаги, ќе ве молам да престанете и со ксенофобија и со албанофобија. Ова за албанофобија да им го објасните на албанците кои што ми доаѓаат на кафе кај мене и на албанчињата кои што се дружат со моите дечиња. Толку. Ја само на градбо би сакал да кажам реакцијата на вреди, да. На двете обраќања на двајцата мои денешни соговорници, мислам дека на граѓаните во Македонија еме преку главот меѓу сените напаѓања. Граѓаните во Македонија сакаат да слушат за подобра иднина, конкретни мерки и програми, како има подобар просперитет и подостоинствен живот за граѓаните. И може би токму поради овие вакви меѓусебни напаѓања, посебно во делот на двете најголеми политички партии во Македонија, влада една апатија и недоверба во политичкиот систем, во политичките партии, во политичките лидери, и затоа ние како нова политичка партија нема да влегуваме во такви меѓусебни напади, туку ќе влеземе како што најавивме со една нова енергија за да работиме исклучително за решавање на проблемите на граѓаните во делот на прегласување на поништување на тоа гласачко место. Исто така се случи во Куманово, да на едно гласачко место не можеше да се гласа, 1075, може би едно најголемите места за гласање, каде што првично имаше и насоки да се гласа без фингерпринт, започна гласање, тоа подоцна беше поништено, имаше и двајца каде што гласа, подоцна беше прекинато и не започна воопшто, не продолжи воопшто гласањето и беа дадени насоки да се одржи за две. Околу ова пресконференција навреди за изборен инженеринг. Па добро, тоа е пракса во Македонија. Граѓаните добро знаат, порано знаеме дека и мртвите стануваат да гласат. Значи, сега за сега мислам дека имаме барем колку толку прочистен избирачки список и одговорноста најповеќе тежи тука кај Државната изборна комисија и они членови кои што биле на самото гласачко место, каде што тие имаат одговорност за спроведување на изборниот процес онаква како што треба. Да, дозволам на господја Пиш и господин Битики да ви реплицират. Само едно прашање, на кој гласачи смета сега, знам, на изборите на 8 мај, дали се тоа разочарани од СДСМ, не знам, од Левица, или пак може би разочарани од Десница? Првично морам да најавам дека движење знам не прави разлика по никаков основ кон гласачите и граѓаните на Македонија. Ниту по етнички, ниту политички разлики, значи ние очекуваме подршка од сите граѓани на Македонија, бидејќи граѓаните се погласно зборуваат дека време е за нова енергија, нови луѓе во политиката. Меѓутоа, секако морам да потенцирам, очекуваме дека најголем дел и најголем број од гласачите ќе бидат токму од левичарскиот дел, односно од СДСМ, бидејќи и самите ние како база кои што се формираме во најголем дел потекнуваме од таа политичка партија, каде што подоцна ни се приклучија луѓе од останатите политички партии, имаме луѓе од ВМРО, ДПМН, но и многу луѓе кои што никогаш не се занимавале со политиката, но се стручни и докажани луѓе кои што работат во своите области. Таков е склопот, форматот на нашата партија со кој што настапивме, со тие луѓе да направиме конечно промени и конечно државата да трне на вистинскиот пат како што и доликуван. Господин Битики? Не, ја само еден коментар околу одлуката на Управниот суд. Сметам дека тоа не треба воопшто да се толерира, независно на кој избирачко место тоа е направено, и сметам дека основно јавно обвинителство после ова ќе поднесе кривична постапка за сите кои што биле вклучени, затоа што за мене е неприфатливо во 2024 да имаме такви појави, па независно од која политичка партија тоа е организирано. Гласот е суверен, суверено право на секој еден граѓанин да го дадат за тие кои што сметаат дека треба да биде дадено. Господин Пешевска, на митинците провива наративот дека ова не се обични избори и да се вратиме Македонија на како што ја сакаме. На што конкретно се мисли кога се испраќаат овие пораки?
Да, накратко само имам прашање до господинот Данијел. Ако не влегувате во вакви дуели, кои што ви изминативе во 8 години, ние жестоко ги водевме во и дебати во собранието, тогаш произлегува дека не ја напаѓате владата и дали може би тоа значи дека ја поддржувате. Во однос на реториката што ја користиме на митинзите, и помеѓу граѓаните се трудиме оваа кампања да биде максимално позитивна и мотивирачка, и тоа граѓаните го препознаваат и многу мина ни велат дека им се допаѓа кампањата. Дефинитивно се презаситени граѓаните од негативни кампањи, затоа што не гледа надеж во државата дека ќе се променат нештата, затоа и нашиот слоган е таков, твоја Македонија. Не ја чувствува државата за своја и дека треба да се врати, тоа се знае како. Значи, преку владење на право, на правда, да се скроти криминалот и корупцијата, да се работи на бруто домашниот производ, да се отвараат работни места и така натаму, се подобри здравство, образование. Се што беше уништено во изминатите години, кое што треба во некои области да трнеме не од нула, туку од минус, треба да се направи, и затоа е таква реториката. Само краток одговор, секако дека ние зборуваме за проблемите со кои што се соочуваат граѓаните и за состојбите во кои што се наоѓа нашата држава, меѓутоа нашата политичка партија за жал во изминатите 2-3 дена е посебно мета на напад на најголемите политички партии. Аз сметам дека тоа се должи поради загриженоста на бројот на гласачи кои што ќе дојдат на контото на политичката партија Движење Знаме, и затоа и како што најавив на самиот почеток на емисијата, ние очекуваме зголемување на овој број кој што го на гласачи, гласови кои што го остваривме на претходните председателски избори. Значи, да. За една работа ќе се сложам овде, а тоа е дека од опозицијската партија не видовме ниту еден збор за програмска понуда, освен дека на нивниот слоган Македонија повторно твоја. За жал, да, господја Пешевска, не викате јас да се отргнам од ксенофобијата и албанофобијата. Ја не можам да се отргнам, тоа треба вие и вашата партија да го направите, затоа што еве во што ве донесе вашата партија. Бидејќи ги спомнувате албанчињата, ова е едно момче од Ченто, од Студеничани, кој што заврши претепан од група на ваши симпатизери, брутално претепан од 15 деца, они и своето другарче, никако крив, затоа што само шетал. Кога се случило тоа? Пред 4 дена. Добро. Еве го, сликава. И ова се слики кои што се повторуваат после 8 години. Ова го немаше. И за жал... 8 години го немало? Го немаше. Вие каде живеете? Ја живеам во Македонија. А доблесно е да ги спомнете сите случаеви во автобус од 65 кој што се вози до Стајковци па до Раштак, колку деца и едно девојче што онеме, пошто јас учествував во советот за превенција од насилство и за безбедност во општината Газивова каде што живеам, и таму имаше едно девојче кое што онеме толку од нападите. Да, ова е во вашата општина во суштина, заборав да кажам, дека таму се случило. А што вие се абстрактирате, затоа сакам да говорите ви кажам, за безбедност на децата да во цел град, треба во цела да пазите, Македонија. Дали треба е безбедна да пазите Македонија? Кога зборувате за твоја, затоа што ова е наша. Да ги спомнете и на страданите претепаните македончиња. Вашиот слоган да биде Македонија повторно наша. Не Македонија повторно твоја, затоа што ваша... Поразговарајте со Артан Груби, како сме разговарале за насилството во центарот, па ваш коалиционен партнер во владата. Во центарот на градот, како се случуваше во сред бел ден претепување на македончиња, срамот. Да го осудам овој напад и секако вид на насилство осудуваме како партија. И само еден краток сегмент во делот на меѓуетничките односи. Значи, не треба ваквите работи да се прикажуваат во јавност, бидејќи може ке стимул... и да се разговара за овие работи, бидејќи да ги решиме... ке стимулира дополнително вакви проблеми. Јасни с примерот на Куманово, каде што имаме вака можност да ги да ја менаджираме локалната самоуправа, сум горд, бидејќи успеавме неколку години наназад да направиме концерти на кои младите македонци, младите албанци, младите роби срби, младите и сите етнички, и сите етнички заедници раме до раме пеја на еден заеднички простор на градскиот площад во Куманово. И во тој контекст треба да се размислува и да се гради понатаму Македонија. Господин Бити...
политики, прашање до вас, бидејќи ја прашав господја Пешевска, зошто не се обични овие избори. Вие велите, откако заврши првиот круг на председателските избори, дека сте ја примиле пораката, дека знаете каде сте сгришиле. Дали грешките се платените скапата цена што вели Ковачевски околу европскиот пат? Дали може би попустливоста кон ДУИ, бидејќи добар дел од критиките беа... Да. Тоа е склоп на многу работи. Не, или попуштате премногу на ДУИ. Најверојатно, начинот на кој што тие владеа. Слушам деновиве, господинот Ковачевски посуда критикува зашто додека тој работел, тие играле во кабинети, кошарка и така натаму, се критикуваше дури односот на Ахмети на митингот во Скопје со скандирањето Чука и така натаму.